Добро, еве овде во Брисел имавме прилика да имаме два важни состаноци. Едниот е со претседателот на Европскиот Совет Доналд Туск, другиот со Фредерика Могерини, еврокомесарката за надворешна политика и безбедност, каде што секако секој од овие состаноци носи нова надеж и нови перспективи за Република Македонија. Претседателот Туск даде силна поддршка на тоа што се случува во Македонија. Верувам дека тоа е еден од најголемите верувачи во успешноста на целиот овој процес и секако еден од најголемите поддржувачи, почитуваат европските манири, начинот на храброто водење на политиките и секако резултатите кои што ги очекуваме со спроведувањето на целиот овој процес. Зборувавме кога очекуваме и како да се одвиваат процесите, секако го информиравме за тој дел, како и тој што ни гарантираше дека уште еднаш со завршувањето на овој процес, со завршувањето на реформите можеме поприлично да бидеме со извесно очекување дека во јуни ќе одобиеме датумот за преговори на Европскиот Совет, заради тоа што тоа е проектиран датум, ако сите работи се одвиваат по редоследот по кој што се и веќе случуваат во Република Македонија, секако и граѓаните може да очекуваат позитивни решенија од Европската комисија. Она исто така, што е значајно овде, зборувавме за сите детали заедно со госпоѓа Могерини, каде што зборувавме за деталите на оние случувања во Македонија, како што е законот за амнестијата, во делот на процесот на помирување, на интеграција, на реформите. Силно е поздравен овој процес, заради тоа што Европската делегација, Европската комисија овде, преко Европската делегација, е во детали информирана колку на Македонија треба помирувањето, колку е значајно да застанеме заедно околу делот на реформите, но и заедно да ги стуркаме уставните промени. Добивме сериозно охрабрување. Тие веројатно ќе испратат и пораки до македонската јавност за целиот процес кој што се случува во Македонија, но исто така зборувавме и за регионалните случувања кои што се случуваат, како што се отворените прашања Косово и Србија или Приштина и Белград. Убедени сме дека можеме да помогнеме во целиот овој процес. Искуството од преспанскиот договор може да биде позитивно искуство и за ова проблематично прашање на Балканот, заради тоа што дефинитивно Балканот има заедничка иднина и мораме да работиме сите заедно на таа заедничка иднина, да си помагаме меѓу себе и да си имаме разбирање меѓу себе. Верувам дека ќе помогнеме сите во целиот овој процес на изнаоѓање на решение. Празниците кои што доаѓаат се од помош на смирување на мислите, на концентрирање, за да можеме секако да бидеме посветени понатаму во периодот кој што доаѓа, на успешноста на севкупните перформанси на нашите земји, поред секон интегрирачките процеси, тоа е во Европската унија и во НАТО.